أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد Благодарност секогаш му припаѓа на нашиот господар, нашиот создател, оној кој не создаде во најубава и најсовршена форма. Салават, селам, мир и спас и благослов му испраќаме на милоста Аллахова, подарена за целото човештво. Мухамед, салаллаху алейхи васелем, на негова чесна фамилија, верни асхаби и сите следбеници на овој дин, кои во добро го следа до судниот ден и потоа. Почитувани драги браќа и ценети сестри, со помош на Аллах Азе во Джелле и со помош на наше скромно знаење, ќе се дружиме со неколку курански аети кои објаснуваат која категорија на луѓе ќе биде таа која ќе влезе во Дженнет. Аллах Субханеху ва Тааля во Куран, во Сура Али Имран, 133 ајет вели: «Васарио иле магфиретин ми раббикум ва джаннетин ардуха самавату вал ард, уидда дил муттакин». И побрзајте кон прошката на Господарот и джаннетот, чие пространство, чија широчина се колку небесата и земјата. Е сега, драги браќа, овој дженнет кој не може да се опиша, кој е подготвен за вистинските Аллахови робови. Ниту око видело нешто, ниту уво слушнало, ниту човечкиот ум и разум може да го замисли тој дженнет. За кого е подготвен овој дженнет? Овој дженнет е подготвен лил муттакин, за богобојазливите, за побожните. А кои се побожни? Алија ради Аллаху Анху, кога доаѓа да објасни кои се побожните, за да бидеш побожен верник и човек, кои карактеристики, кои одлики, кои својства треба да ги поседуваш. Алија ради Аллаху Анху вели, потребно да имаш 4 својства. Прво, Ел-хауфу мин ел-джелил, да имаш страво почит од Севишниот Господар, да имаш страво почит од Севишниот Господар Аллах Субханеху ва Тааля. Второ, ел-хамелу бит тензил, да работиш според објавата, да работиш според прописот. Трето, ел-канаату бил калил, да бидеш вистински верник, значи да бидеш задоволен со твојата состојба, да бидеш задоволен со одредбата на Господарот. И четврто својство е ел-истидаду лиоми рахил, да бидеш подготвен за денот на патување. Кое патување? Тоа е ахиретско патување. Тоа патување е на идниот свет, кога ние, за нашиот пост, за нашиот намаз, за нашите ибадети и активности, ќе ја добиеме наградата од нашиот Господар Аллах Субханеху ва Тааля. Е сега, драги браќа, ај да видиме кои се богобојазливите, кои се побожните кои ќе влезат во дженнет. Аллах Азе ва Джелле продолжува и веднаш во 134 ајет, од сура Али Имран објаснува: «Алладина јунфикуна фи сарраи ва дарра». Прво својство на вистински побожни верници е: тие се оние кои делат и во оскудица и во благосостојба. Оние кои делат од нивниот имот и кога се во можност, меѓутоа и кога се наоѓаат во тешка состојба. Свесни дека имотот кој ние го поседуваме, тоа е на Господарот Аллах Субханеху ва Тааля. Бидејќи Аллах Азе ва Джелле во Куранот во многу места вели: «Ва анфику мимма разехнакум». И поделете тоа што Господарот Аллах ви даде. Како Аллах ни даде? Аллах Азе ва Джелле ни даде на тој начин што ни даде здраво тело, ни даде можности, со тие можности ние можеме да печалиме,
Дали човек може да спечалува ако е болен, ако има некои телесни недостатоци? Затоа се што имаме ние, му го припишуваме на Господот Аллах Субханаху Ва Тааля. Делете, бидејќи оној кој дели, дели за своје добро. Аллах Азза Ва Джелле во хадис Кудси вели: «Јебне Адем, анфик, унфик алейк». О сине Адемов, подели да ти биде поделено. Дади да ти биде дадено. Потоа, нашот пегамбер Мухаммед салаллаху алейхи ва селем се колне во една вистина, која е неприкосновена, која е верифицирана. Ма накасат малун мин садекатин. Никогаш делењето, никогаш милостињата, никогаш садаката не го намалува имотот. Напротив, оној кој дели, нему имотот ќе му се зголеми. Тоа беше прво својство. Второ својство, Аллах Азза Ва Джелла вели: «Валькадимина лгајда». Оние кои се воздржуваат при лутина. Тие се луѓе кои знаат да доминираат со своето тело. Кога некој ќе ги испровоцира, кога некој ќе ги вознемирува, тие знаат да бидат трпеливи, знаат да бидат воздржани и знаат како да се однесуваат во таа состојба. Бидејќи пратеникот салаллаху алейхи ва селем ветува: «Мен кадамел гајда ва хуа кадирун ала јуфидеху». Кој ќе биде иритиран, испровоциран и тој може да му возврати на таа лутина, на таа провокација, меѓутоа тој се воздржи, тој абстинира, тој е стрплив. Аллах Азза Ва Джелле на судниот ден ќе го повика меѓу сите созданија, јухајирахум, и ќе му даде да избере која е дженетска хурија посакува за себе. Која дженетска хурија посакува за себе. Познат е тој веродостоен пример кога Ебу Бекр беше заедно со пратеникот салаллаху алейхи ва селем. Ебу Бекр до него пратеникот салаллаху алейхи ва селем. Дојде еден човек и почна да го провоцира на Ебу Бекр, да го нарекува со погрдни и вулгарни надимци. Ебу Бекр молчи. Ебу Бекр молчи. Пегамбер стои, молчи. Се дојде една точка, дојде еден момент кога Ебу Бекр повеќе не можеше да издржи и почне Ебу Бекр да му возврача. На неговите провокации да му возврача. И тогаш пегамбер стана и замина. Пегамбер салаллаху алейхи ва селем стана и замина. Ебу Бекр се зачуди од таа постапка на пратеникот салаллаху алейхи ва селем и веднаш отиде зад пегамберот. Мрече: «Ја Расулаллах, зошто стана и зошто замина?» Пегамбер салаллаху алейхи ва селем му рече: «Ма кунту ли уджалис?» Не можам да стојам во едно место каде е присутен шејтан. Неуду билла. Како е присутен шејтан? Рече: «О, Ебу Бекр, се додека тој човек те провоцираше, те вреджаше, тој човек те псуеше, ти трпеше, ти го поднесуваше, ти не му возвраќаше, Аллах спушти мелек од небо». Аллах Субхану Ва Тааля спушти мелек од небо. Ми не ги гледаме, меѓутоа тие се присутни. Аллах спушти мелек од небо, кој мелек му возвраќаше. Мелек те штитеше, мелек те бранеше. Меѓутоа, кога ти почна да му возвраќаш на неговата провокација, тогаш мелекот се крена и дојде шејтан. Кога ќе дојде шејтан, тој те провоцира, ти му возвраќаш, може да дојде само до физичка пресметка, може да дојде само до конфликт, до кавга, па може да дојде до тпачка. Па затоа пејгаме со селем рече: «Ма кунту ли уджалис?» Не ми доликува да седам во место каде е присутен шејтан. Ова е порака, драги браќа, бидејќи се наоѓаме во време на пост, а пејгаме со Аллаху алейхи ва селем не учи: «И да кане сауму јахадикум», кога некој од вас е постач и дојде некој, те испровоцира, те навреди, те вознемири, «Факул инни саим», само речи му: «Јас постам, јас постам, јас постам» и замени. Немој да влегуваш во расправа, немој да влегуваш во конфликт, немој да влегуваш во полемика. И тоа е суштината, драги браќа, на постот. Постот не е само воздржување, абстинирање од јадење, пиење, интимен однос. Пост е да ја контролираме нашата уста, да ги контролираме нашите очи,
да ги контролираме нашите уши од погрдни, од лоши работи. Е, тоа е целосна мобилизација на телото. Потоа, драги браќа, Аллах Азе Оджеле ги објаснува својствата на побожните, на богобојазливите, на оние кои ќе бидат жители на Дженнет. И вели, «Валјафини ани нас!» Ова е трето својство. Оние кои им простуваат на луѓето. Драги браќа, да простуваш, да хавалиш на луѓето. Еле јухибуне јагфир Аллаху леком. Зарем не посакувате Аллах да ви прости? Простувајте. Зарем не посакувате Аллах да има милост кон вас? И вие бидете милозливи кон Аллаховите створенија. Да им простиш на луѓето. Јас ќе ви донесам практичен и илустративен пример кој му се случил на Абдуллах ибн Месауд, ученик, асхаб, другар на пегамбер, салаллаху алейхи васалям. Абдуллах ибн Месауд, ради Аллаху анху, познат асхаб, зеде пари, ги стави во джеб и замина на пазар да пазари. Да купи намирници кои се потребни за јадење, за пиење. Зеде што зеде на пазар, меѓутоа во оној момент кога посака да ги извади парите и да плати, кога гледа джебовите празни. Кога гледа некој му ги украл парите. И тоа беше луѓето го познава дека тој беше учен човек, беше асхаб, другар на пегамбер. Почнаа да го проколнуваат на тој арамија. Кој е тој арамија? Проклет да биде. Проклет да биде тој арамија. Му ги украде парите на асхаб, на пегамбер, со селем. А Абдулла ибн Месуд вели, чекајте. О Аллах, ако овој човек ми ги украде парите, бидејќи имал потреба, Аллах дај му берекет во нив. Аллах дај му берекет во нив. О Аллах, ако ми украл, бидејќи таа му е навика, Аллах направи му го овој последен грев. Замислете, драги браќа, ова е срце на верник, на мукмин, оние кои простуваат на луѓето. Четврто својство, Аллах Азе ва Джелли, валлаху јухибул мухсинин, оние кои прават добри дела. Драги браќа, нашата мисија на оваа земја да правиме добри дела, да го обожаваме Аллах и да бидеме доброчинители, доброчинители кон нашите родители, кон нашите комши, кон нашите пријатели, правејќи добро дело, покажуваме колку сме практични верници. Пето својство, и тука го завршуваме, пето својство е «Валлезина иза фаалу фахишатан ау залему енфусахум закарулла». Побожни верници се оние кога ќе направат грешка, а сите ние грешиме. Нашата природа е вродена да греши. Меѓутоа, кога ќе сгрешиме, не смееме да истраеме во гревот. Кога ќе грешиме веднаш, треба да побараме прошка кај Аллах Азе ва Джелле. Е, тие се вистински побожници. За оние кои ќе се окитат со овие својства, Аллах вели, «Улаике джезаухум макфиретум ми раббихим ва дженнат». Таквите луѓе ќе постигат прошка од Аллах, ќе постигнат дженнет во кој ќе бидат вечно во него. Па го молиме Аллах Азе ва Джелле. Овој Рамазан и Шериф, Аллах Азе ва Джелле да направи побожни, да не направи богобојазливи, кои ќе се окитиме со овие својство. Својство на делење, својство на воздржување на лутина, својство на простување на луѓе, својство на доброчинители и својство кои ќе се кајат за нивните гревови и за нивните однесување. Го молиме Аллах Азе ва Джелле да не благослови овој месец Рамазан и Шериф, да не ги прими нашите дела и да влеземе во вратата дженетска која свика Бабур Рејан, посебна врата за постачи на судниот ден. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته